Тивка ноќе сите спија, само ние двајцата не. Јас и мојата гитара под твоето пенџере. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Поемски. Колку љубам ке ти кажат моите звучни акорди. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку љубам ке ти кажат моите звучни акорди. Не беше ми виде? Браво, браво. Топ песниче. Лабаво. Дали да ти кажам право, на ова песна игра во Забавиште или Градинка, не знам, мисля дека Забавиште беше некој пат. Сега ми текна дури да свиревме, сикам од кај ја имав слушнато песната. И тој период е. Да, скроз ја игравме таму некој валцер и чуда ова. Ама нели како да е сега излезе на студио, така звучи оваа Evergreen песна. Јас и ти сега зад камери зборевме, Гоце Николовски, легендарниот, 91-92 сигурно има изведена оваа песна. Не знам се на која, ама оваа остана баш во аналите на македонска музика. Замера. Кај си бе, Марче? Кај си? Дека ми е драго што сериозно пред неколку месеци кога зборевме за оваа твоја нова форма на остварување, знаеш како се радувам на луѓе што се ги познам кога прскаат од убавина. А ти си ми човек кој што е, мислам дека може да се адаптира во било кое поле, така што честитки, сериозно од срце ти го посакувам. Како времиња ти идам на гости, значи едно време ми се чини секој втор ден ти бе во таа емисијата и си пеевме, свиревме и сега си викам баш ко правев, си викам кој да викнам гостин, викам чекај малце Марче ќе го викнам. Стално тој ме вика, сега јас ќе го викнам да попееме малце да посвири. Знаеш дека сега кога зборевме за гостувањата твои кај мене со Елена, статистички ако гледам, мислам дека си еден од најредовните наши гости кои што сме си го викале. Браво. Прво затоа што никој пат не си одбил или не си бил со Чемир ја душа сега дали кој ќе патува од Битола, а си бил со свирки постојано, со проекти постојано, снимање постојано, никој пат не си рекол не. Така што прво ќе ти честитам тоа што успеваш секаде да ги делегираш тие обврски и си ни бил сериозна музичка каписла за еликсир на младост си не бил. Така што ако гледам статистика, ако гледам си бил еден од најмузичките гости. Фала ти Ептен, знаеш како? Многу ми е мерак пошто јас не сум некој утрински човек и многу пати требало пример да не легнам уопште за стигнам на емисија, ама ми било мерак пошто знам дека ќе си поминим убаво. Знаеш кога има позитива има, нема тука мрдање. Мене ми е многу. Јас сум таков тип на човек, ги почитувам луѓето, гледам да испочитувам секаде кај што можам, ама некде одиш и едноставно ја осеќаш таа некоја енергија лоша од позадина, како демек морам да одам или мора да те викни нешто. Знам кај вас дека без разлика кој е водител на моментот, ќе ти биде како дома. Знам дека ќе си поминам убаво пошто сите се знаеме, се дружиме, ќе си попееме, ќе си посвириме лабаво. И затоа уствари сакав да направам ваков лабав концепт јас, за можам да си викнам луѓе, да си седниме, да си посвириме, да си направиме еден лабав, искрен муавет, да не биде Ептен со прашања шо е следно, кај е следно ова она, него чисто онака комплет лабаво. Затоа што денес сите мудруваме, сите сакаме да и обсервираме цело време постојано такви работи, ова сериозно ти е супер концептов. Супер. На вистинска телевизија, на вистинско место си. Така. Лабаво. Вистинско скроз. Да, сериозно честитки и драго ми е што освен тоа што си ти музички ветеран веќе, всушност и оваа телевизија... Старевме, човеч. Старевме, да. Ама знаеш што најмногу ти се радувам? Затоа што си човек без компромиси, за музика секогаш си тука. Прво да помогнеш и технички, музички, визуелно. Ми се топаѓа тоа што си ветеран во музиката, ама доби уште една форма оваа телевизија, благодарение на тебе и целата екипа ве задржија, каде што може да се промовира македонска музика. Скроз. Зато ви честитам. Да ти кажам искрено, кога правевме муабетот првично, кога ми дадоа, кога ме прашаја за телевизијава, шо како, дали би направиле емисија ова она, и првично, знаеш, ти
прави студио во Битола, не знам, свадба планирав тој период, оној хаос. Имаш еден период кај тебе, да. Да, хаос, куќа реновирав, чуда, бе, лудница. И се излегва уште една можност во најголемиот хаос што се соочува моментално, физички, психички, финансиски, секако. И си викаш, дали да влезам во приказната, знам дека ќе би супер, знам дека ќе оди, пошто сум го сакал нештото, знаеш, сакам да го правам, ама иди во некој период кај што, знаеш, и се си викаш да влезам, да рипнам, да не рипнам. Имаше еден момент кај што самиот си реков онака, а шо ако не рипнам, шо... Мислам, муабетот со Милена, твоја Милена Предмолку, за незиниот проект што го има. Скроз. Значи, поентата на животот секогаш ќе ти да такви некој во некој не знам чуден момент, дури и љубовта иди во чуден момент. Со Милена се најдовме во момент кај што двајцата не бевме, не планиравме ништо. Ама се дополнувате секој чест. Ама тоа е муабетот. Значи ти дат моментите во животот, ти дат тие шансите во такви моменти, или ќе рипниш или нема рипниш, знаеш, тоа е, а јас секогаш сум бил човек што ќе го земам нештото со глад директ, па да видиме после како ќе оди приказната. И да ти кажам право, покрај нале тоа што еве емисии музика она уште и уредник на забавна програма. Добро се адаптираше во цела атмосфера. Супер, да ти кажам право, мене ми е, знаеш, кога ќе правиш нештото природно и кога ќе ти е поврзано со работата што сакаш, пошто работам и видео и аудио веќе, и ова некако ми влезе онака скроз лагано и топ ми е, знаеш. Си влегов во приказната, ни се приклучи се и Николче Мицевски пред некое време. Битолска екипа, знаеш како си случајно си се вериме. Битолска екипа. Сега не знам нели во кој период ќе се емитуваме, ама ќе си го поздравиме он сега во моментот. Да. И гаси во Австралија. Да, абе види, човекот е, како ти кажам, не е застанат со проекти. Знаеш што ми се допаѓа кај него тоа што успеа, еве да речеме, со Next Time, со Каролина Гочева, револуцијата со македонско девојче. Успева тој 7/8 такт, успева тој македонски музички мелос да го врати авторски и да звучи како онаа традиционална македонска музика, а со примеси на тој музички футуризам. И секоја чест колку е посветен, консеквентен за работата. Алалда му е, не дека е наше дете, да се разбериме, ама стварно, алалда му е... И студијскиот албум Круг, Импулс, Круг, со Дамјан Печиновски, знам дека има една песна. Да, има. Целиот албум му е филмска музика. Има, човекот си работи, не е застанат. Значи, стално, и пример зафатен, стално има некој снимање ово оној, кој ќе снимаме емисија, обично стално иди, само што се Австралија не може да се појави, стално ќе дојде да не нешто, дај да направиме што треба. Човек душа. Ама види, тоа е, не е дека ние сме од Битола, дека реков битолска екипа, па нешто ово. Некои луѓе едноставно се такви. Ете, ќе се јавиш, не сум од Скопје, ама ќе се јавиш и ќе запалам колата и ќе дојдам и ќе направиме емисијата. Оти така треба да биде. Знаеш, треба се, ние сме луѓето, тие се во државата, што ја работиме ова работа, на рака сме, ако не си поможиме ние, ако не си направиме чест, кој ќе ни направи. Именно. И тоа е, зато и овие одат... Ти си далеко од Николче. Ти си човек кој што не запира. Благодариме. Колку има од македонски дел, сигурно има 2011 11-та, да. Значи не си запрем. Има. Брат, не ни планирам да запрем. Знаеш како? Што вика еден сега популарен, мислам не поубаво популарен сега, P. Diddy, што му излегват некој таму работи што ги правил, ама имаше една реченица негова, can't stop, won't stop. Демек, не можам да застанам и нема да застанам. Кратко јасно. Него, сад добро, тој како го користел тоа. Феноменалниот P. Diddy, еден и единствен. Значи, не знам како го користел тој сега, му излегват некој муабети, не знам што правил таму, али не е битно. Битно, вистина е така, јас го работам ово и сакам да го работам, без разлика дали ќе ми се исплати или не, јас цел живот ова ќе го работам. Кажи ми ти како си бе, брат? И ти турбуленци имаш во животот милиарда човече. Ти кажав. Добро е, во моментот гледам да бидам најспокојниот кој што можам, кој што бев претходно 100 повеќе. Браво. Да. Гледам да го живеам животот, нели? Она можеби веќе тенденциозно филозофски веќе сите го зборат, али living the present moment. Значи, сега сум со тебе, сега сме тука, сега сме пред телевизија вистина и тука сега ја уживаме, нели, целата оваа филозофија. Инаку не сакам толку, убаво е да бидеш прагматичен во животот, нели, да имаш таа визија, ама не сакам веќе да трчам маратони, што ќе се случи за следна недела. Океј, ги имаш плановите, ама не да го живеам тоа што ќе се случи за една недела. Така што таа еден мал инцидент, животна несреќа,
сериозно, иако ме врати неколку скалила назад, би требало да се случи во вистинско време и се случи, така што таа интроспекција, тој внатрешен порив кој што можеби си го барал, го талкав, сега си го добив и ми Че малце што се деси уствари јас. Мислам јас знам, не знам дали знаат луѓето, не знам дали имаш правено муавет јавно. Многу малку имам зборено за се тоа, бидејќи секој ден се со свој личен багаж, Не, то и така не е, сакам да, да го то така заморам е, човек, то ама така. да, и секој ден се соочува со нешто во животот. Имаше пред години нешто еден мал инцидент со возило ме удри на пешачки и со точак други или животни пешки беше? Со точак бев. Инаку според второстепена комисија се уште сум ја виновниот. Ајде. Една работа е кај мене, што сум одел во спротивен правец на една малска улица. Ама возилото кое што не застанал на два знака стоп и на пешачки и што бил во друга лента не го земаат за кусур. Тоа малку ме вади од мисла дали оваа земја понекогаш и да речам тие полициски службеници или дали правдата понекогаш е на твоја страна да те штити за се друго. Така, Меѓутоа пак ќе кажам, жив здрав сум, тука сум и Да. ми направи еден убав животен шамар истото. Обично така е, брат. Мислам, не дај Боже некој да доживее таква работа, ама кога се случи нешто лошо и кога ќе го поминиш, некако, знаеш, си велиш, чекај малце сега. Кочи Јас го малку. видам тоа како аха момент. Да, Само правиш аха. да, добро. аха, добро, чекај сега. Не, ама зафркнато е. Прво, мислам, на темата што ја спомна со правда со ова, со она, брат, кај нас, ние сме земја кај што нема, двајцата сте криви. Германија, пример, се знае, има знаци, има камери, има онакво, ти помина тука, ти си крив. Тоа е- Другиот него гиват по гегото. Брачет ми кај мене, пример, се деси, му удрија, значи, пази, ја паркира колата кај мене, пред куќа, се отпушти кола 2 улици погоре, значи не беше возачот во неа, се отпуштила од брзина колата, преку 2 улици среќа не погоди деца, имаше играја на улица, среќа не погоди дете и удри директно во колата на брачет ми. И сега имаш, идат полицајци и го вика Записник брачет ми, да направи. да, записник и му вика да дуваш. А брачет ми е дома, колата паркирана. Алкотест. Абе, да дуваш, дома беше брачет, знаеш. И ој, зошто, разбе? Ке дуваш, е ништо, другиот да дува Принципи, ништо. критериуми кои што мора да се Да, искочитуваат. а ние која лупне излегваме, бараме возач, нема водач, го гледаме трча комшијата дозгора, разбираш? Ајде и тој да дува, никој да разбираш, немаше врска дувањето, може да е таков принципот, јас не знам, ама моментот нема логика, знаеш. Ајде ти ова и на крајот двата ги казнија, оти овој бил паркиран пред куќа, не требало да биде паркиран, не знам колку требало метри да има или не знам шо. Другиот го казнија оти не знам загрозување ово она, 2 казни. И обично така е кај нас. Ќе направи едниот грешка, ама двата ќе добијат казна оти кој те прашваме, сваѓаш. Сега околу тие што велиш и инсталации на камери, бидејќи нели ние сме светлосни години, потокаш нели чекаме да ферментира. Знам каде да е најавија нели од МВР дека ќе ги инсталират, што за мене тоа ќе биде вистинска правда ако веќе постои тоа ќе направи голема. Ќе види, знаеш кај нас поддршка во како сообраќајот. функционираат работите, ќе се јави ова и на она и ќе биде работата и да не се секи. Инаку фала ти на прашање, сериозно сега сум во една супер фаза, деве ти кажав, во моментот исто како тебе, добив уште една форма кај што си промовираме македонска музика во радиото. Супер. И мислам дека сме тие луѓе што се магнетизираме еден со друг, се препознаваме Супер. и да ти кажам пак во една мене ми е радиото прва љубов. Од телевизијата, иако нели спонтано ја има се има донесено баш како адреса на мојата адреса, ама радиото мене ми е многу помаркантен и шармантен медиум. Да, Секој дефинитивно, пат. Искрено. дефинитивно. На времето нели кога бев на аудиција после македонска телевизија во тогашното и сега Сити радио, кога влегов, бев на аудиција, тогаш се си беше според критериуми, нели за дали твојата фреквенција на глас добро ќе Да, дали ќе одговара, на ќе бојата влезе. на радиото, Така е, дали така е. добро ќе имат нели тој продор убав за да те слуша, да те обсервира слушателот. Колку е битно, то не е Многу можно, битно, ама многу битно. никој не се замара Не, денес не. Мислам, ги поминав сите тие убави приказни и се сеќавам од тој момент до денес и еволуцијата на радиото доби друга форма, ама мене што ми недостасува некој пат е да ги презентирам со ноки непроспиене, например Brit Awards, Grammy Awards, Да. Billboard Awards, MTV Awards, имаше многу. Така И ние е, ги така е, имитувавме така. тогаш се добиваа, да речам, тие франшизи, се купува, ги добиваш сценариото, исто како Оскар, Евровизија, мислам, се и се што. И успеваш да ги цитираш, знаеш Виктора кој е водител на MTV, знаеш точно што ќе каже,
според сценарио. Да бе, да, според И сценарij. си го гледаш, тоа си го презентираш на радио, си пушташ да речеме, не знам ако пее Кели Кларксон, ја пушташ Кели Кларксон. Кларксон. Многу убава. И тие работи ми недостасуваат. Ај, Ама ќе ова биди радио- некојаш можда, не можеш да знаеш. Дај да направиме некој песничо, ти Ајде го се заспорав јас. Интермецо, кој Нешто да го да- направи музичко? Што да направиме, брат? Чекай, Кажи сега ми, се дај спомнав. види, најди некој текстче, некој таму. Не знам дали одведиме, ќе ја фатиме или сакаш да Одведиме, како беше одведиме? Ај, види малце запеј ми таму. За многу зборови кои не ги кажав јас. Може. Добре? Може. Знаев и патеки кои водеа до Ќе го нас. најдам, да. И одведи ме по оној звезден пат. Ти само знаеш дека влюбена сум јас. И одиме. Одведи ме, Ова е фалсет, така? одведи ме. Илјада години го слушам твојот глас. Ни се универзум барам за да можам да те допрам, да те освојам, да те одведам. Овој пат на љубовта, зашто влюбена сум јас. И одиме. И одиме. Само ти, само ја, што веруваш во имаше друго, мене. да. Само ти, само ја, што постојам за тебе. Само ти, само јас, без правила и време. Само ти, само јас, одведи ме, одведи ме. Заборави дека има втор дел, човече. Че, да, бе, замерак. Ова е- Брат, ти си пеел, бе, човек. Ти точен си интонативно. Па тоа велам јас пред некој период. Потер, професор Потер, една црнкиња, прекрасна дама, ја следам и таа вели, еден од добрите вокал коучеви во светот. И вели, човек не може да не знае да пее. Можеби не знае да биде, да речеме сега како Виктор Апостоловски да земе да пее. Ви брато, не знае. Бегајте, бегајте. Ама именно се збориме реално. Да, бе, да. Може да научите да бидете точни во пеењето и да ги погодите тоновите со нели Да, да бе, да. речеме ако треба октава Може, подоле може. и така натаму. Дефинитивно, така натаму. да. И ако се мислам така вели, секој Да, пат ако види. поминете низ мојот процес, секој може да научи да Види, пее. јас дури пред да почнам да предавам, не вервав во муаветот. Ама ако почне да идат деца што на почеток не можеа тон да слушнат, знаеш, едноставно не знај како да го слушни тонот, Тонот. прво и основно. И со тек на време, како врви на часови, како се дружи со децата и почнува да го прима моментот, си викам, види мајката, еј, од еден тон не можеш пример да погоди, Сега се види. излегва на концерти, а пеј песната, може да не е кузе каква песна, Именно. ама ќе ја испеј. Ама тоналитетот да, бе, да. е како што и, треба. Викам, и како напредуваа часовите, после се поќе гледав се добро. Има некои луѓе што не можеш, едноставно не му прима мозокот, ама поентата е убаво вели колешката да Аха, речам, колешката. убаво вели пошто прво треба ти да сакаш да биди нешто. Така е. Значи прво приказната стално почнува од тебе. После сетото остана до тренинзи, работа и луѓето мислат, абе Господ ти даде талент, си пееш и свириш. Добро, да. работа До и труд. негде е така, не викам дека не. Значи Господ треба да ти даде талент за да бидиш нешто во приказната, ама ти треба да се оттепаш нешколку има луѓе што се поталентирани, а што ништо не прат, пошто И никогаш не се потрудиле. Неискористени разбираш. потенцијали мислам. Да, има, многу има. Еве на Многу. пример, не знам се куриозитет, толку години се познаваме јас и ти и лично и баш приватно сме се дружеле на роденени забави, ама никогаш не сум ти споменал. Малкумина знаат дека моето фамилиарно стебло е тотален диверзитет. Имаш дедо ми, мојата прабаба била Дубровчанка, мојот прадедо Браво. било од Албанија, католик. Браво. И мојот дедо, кој го носам моето име и презиме Марко Марк, всушност он бил Марк Марку и он е еден од основоположниците на албанскиот театар кај нас. Браво. Работел и во турски, во македонски театар, практично бил полиглота. И што е интересно, дека и во тоа време, збориме за една од најголемите културни платформи, театарот, кој што прави катарза со секој човек во публика. Браво. Морало задолжително, како и денес наши актери, да се пее. Да, Значи, било дефинитивно. задолжителен предмет. Претпоставам дека и денес ги имаат. Денес е, можеби, да, тие, на нели, аудиција ФДУ, го има, да, на аудиција нели? го Затоа има. ги има еве повторно глумците пеат.
така што многу често знам да ми кажат на дедо ти си, нели талентот, Да, макар да, не е вода. Ама јас велам дека сепак за да работиш во ова поле, еве како ти. Можеш да бидеш не се ни сомнам и на театарска сцена да глумиш. И сум Мислам бил да дека- ти кажам правено време, ама одамна беше, да. Битола пред да дојдам в Скопје, бев еден период малце во театарот битолски, мислам не дека бев работен, него чисто бев статист да речам на многу Центар за во Центар за култура, да, и Народен театар Да, Битола. Поздрав до сите дечки таму. Одлични се. Да, еден период имаше, има години од тоа, брат, има 15 минимум, ама направивме неколку, 3, 4, 5 представи, не знам, кај што бев дел, кај што нешто статист, нешто имав по некоја улога, па имавме еден мюзикл, свирач на покривот го правевме со оркестри, со чуда, со не знам што, огромна продукција. Ама дојдов в Скопје и ме тераја тоа што демек запиши се ФДУ нешто во она, ама нема брат, музиката ти е во Ама душата. мислам дека сега тоа што го правиш и со социјалните платформи, луѓето веќе Да, го препознаваат тоа што да. си го носиш како вибрација и гледаш, Да, знаеш како, аплаузот го добиваш. знаеш како, кога ја сакаш работата доволно, значи и кога ќе се трудиш, кога ќе сакаш да го направиш нешто да функционира, што вика en другар, абе не му даваш опција да не функционира и готово, разбираш. Нема компромис И тука, И се знаеш како, има еден период што ќе мораш да поминиш и финансиски тежок и работно тежок и секако. Значи никој не зна и мене како ми беше периодот дурбев на факултет, тој периодот после и дол кај што немаш ни еден вработен дома, си во друг град и ти брат ти на факултет, врзваш крај со крај, пробваш музика да направиш од ништо, буквално финансиски средства од нигде, спонзорство од нигде. Види каде си сега. Никој не го знае тој период. Ке ми рече, те нема брат, не излегваш нешто, те немаме видено. Кај да излезаме? Сум знаел јас. Кај да излезаме, разбираш? Сум знаел јас. Ама мораш да го поминиш. И многу луѓе тука се откажуваат, ти нема шанса одма да имаш ќар, значи нема теорија кој сакаш биди. Мора Теорија да нема. ферментира било кој проект, еве што велиш. И па јас мислам дека и тие се најбавите животни лекции. Дефинитивно. Јас никогаш нема да заборавам кога мојот татко плачејки се сеќавам се врати од работа, бидејќи нели кризи секогаш има Да, и се сеќавам фала тоа беше Богу. пред сигурно има 20 на години повеќе. Бидејќи моите родители не дека се моите алтруисти, широки луѓе и секому сакале да помогнат. И тоа го Се доби гледа, како да ти наследство. кажам право, се гледа, се наследството приметува, се да. приметува нели кога ќе го забележиш. И се сеќавам татко ми направи најголем напор тогаш, кој нешто се не работеше и нели во својот занат и така натаму, само да ми обезбеди на мене и мојата мајка, мислам дека мојата сестра беше тогаш во Италија со живење, така што мојата мајка и јас да бидеме во Пештани на одмор во Охрид барем 5 дена. Браво. Да живеам одмор, знаеш, Да бе, да. детето да има моје што да си раскаже, да си Така има е, спомен. така е, така. Точно мислам дека секој од нас и тие се животни лекции кои што Фала Богу, брат. му благодарам на Бога што сме ги имале, Фала Богу. за да го цениш многу повеќе тоа што имаш Дефинитивно. ти. Имавме еден период финансиски кај што беше стварно тешко. Тално го прамува. Ако не се случеше тој период, можда некои работи ќе ми беа полесни финансиски гледано, ама сигурно немаше да бидам јас што сум сега. Не дека немаше Така ме е. воспитат од дома, ама самото тоа кога ќе имаш средства, малце поинаку се однесуваш. Ако ќе немаш, кога ќе треба да работиш, сум работел од 10 години, сум помагал таму на татко ми, кај што работел, сум му носел, сум му подавал ствари. Со градежни зафати, така е. Буквално. И знаеш кога ќе мораш да поминиш тој период, малце поинаку, знаеш да го цениш нешто, да знаеш процесот на работа многу како. покревок, humble, она баш Да, бе, да. На секоја состојба знаеш да се адаптираш. Затоа што си Дефинитивно. поминал како велиме сито и Брат, решето. знаеш што значи ти тинејџер, широк со как фул, рачуна е ова 2000, не знам, 5, 6, 7, 8, не знам која беше, небитно. Значи народ, сега веќе има и сега народ, ама народ лето пекол времето, сите другари на кафе, ти растовараш камион пред нив на широк сокак. Ама нели си горд? Не да сум горд и тогаш бев. Ама, знаеш, моментот првично излегваш, слегваш од камионот по некои работнички алишта и те гледат и почнуваат одма подсмев. Ако ќе речиш другари или познаници, она небитно, и слегваш од камионот, ја спушташ канатата и почнуваш, фаќаш од стварите и носиш. И по некое време престануваат да се смеат луѓето. Оти гледат дека, знаеш, не крадиш, не лажиш, него седнуваш и работиш. Достоинствен. И то многу учи во животот. Знаеш, може да те направи човек таква да работа, дефинитивно. Затоа што делиме иста пасија кон овие животни вредности, верувам. Тоа е тоа. Дај да направиме се уште едно песниче. Многу длабоко влегваме, брат. Абе убаво ни е да не се. Убаво е, во секој случај убаво. Убаво Што ни е. сакаш да запееме уште нешто да освежиме работата?
Те и мене ми работи. Ајде да видиме. Не знам странско дали македонско повторно, затоа што Не бе, можеме и странско, шо? Сега ще Ширан нешто Чекај, направиме. бе. Што сакаш да свириме? Ајде да име фотограф од Ed Sheeran. Сега Како беше? Ај, Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, Ќе најдиме пати. you know you can sometimes. It is the only thing. Има една makes корд us таму feel негде ми alive. фали. Јуриме. We Ne. keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Our eyes are never closing, hearts are never broken, hearts are never frozen still. So you can keep inside the pocket of your jeans, holding me closer till your heart. You will Тука сме never негде. be alone. Го најдов, добре. So you can keep Inside the pocket of your jeans, holding me closer in your eyes meet. You will never be alone. Wait for me to come home. Браво. Ми е маестрален. Таман го најдов, ја заврши. Си го фатиме. Песната. Сериозно, Јако. најшто ми се допаѓа кај него, никогаш не бил себичен, скржав што би рекле ние, Да. понуди и добар хит и на други артисти. Да. Освен што си прави за него хитови, Дефинитивно, во едно пола од хитоите што се вика на Се Джастин вечеран. Пипер, на овај, на онај, да. Исто Браво, и за браво. Рајан Тидер од One Republic. Им бев на концерт, сеќавам 2015-16 со наша Александра од МТВ. Им бевме на концерт на One Republic и да ти кажам, исто така убаво. Сакам Одлични концерти, се. затоа и реков Одлични. годинава ќе си посетам. Сакав на Адел да одам во Минхен, имаше неколку ексклузивни концерти, ама никако не успеав. Мислам, Адел 5 ексклузивни концерти тоа на е. листа на чекање. On Тоа е, hiatus. тоа е. Брат, фала ти што ми дојде, ми го направи денос скроз, многу Мене ми се исто. бендисва, Еј. многу позитивна енергија имаш. Фала ти. И Обострано претходно е. имаш, ама последно ми си некако позитивно смирение имаш. Некој е во тебе, многу ми е Обострано, мерак. обострано. И фала ти што треба почнеш да пееш. И ми очи убаво пееш за разлика Ова од ти ме тераш искрено, Да. има неколку луѓе што ме натерале. Лили ќе ја поздравам. Александра Јанева, со неја сум пеел. Да. И уште неколку луѓе кои што знаат да ми Ќе направат. ти направиме некое песниче, А? ајде. Си направиме. Некиш, ти може да ќе некиш, ама ќе те викнеме в студио да да увиш студиото, ај застани на микрофон, оп, ќе ја снимиме и после тоа. Знаеш што, да си сакал ветиме нека. само една работа за крај. Целата екипа, Андријана, Дан, јас и една екипа што бевме од времето, Ќе се да идеме друг. во Битол. Да ми дојдите. И да си направиме гезме. Кога сакате да ми дојдите. Ми беше Ве драго. чекам. Ми беше драго. Фала ти брат што ми дојде. Во секој време. Се надевам дека лабаво си поминаа луѓето. Нај. Ти лабаво ти беше таман. Најголемо, се надам дека се обидовме барем да им направиме Да, нека уживање за некоја минута Ета, на вистина. не само на Сабајле го гледате, малци попладне, неделно вака лабаво да ови. Викендашки. Еј, фала ви што бевте дел од приказната. Се надевам дека ви бевме супер и се гледаме наредна недела во 18 часот пак на лабаво попладне. Фала ви, поздрав.